Но, значи, да се вратам на ово прашање, не може да стане збор за некои импликации од рамковниот договор, бидејќи тој е възбаза, кога збориме за човековите права врз принцип на процент. И секој стекнато право врз фалсификувани елементи, тоа и во судството, во секојдневниот живот, кој ќе се утврди тоа дека предпоставките биле лажни, правата се губат. И нема да прифатиме како партија, сметам, ни македонскиот народ да прифата сега за мир во куќа, да го смалиме тој број и да направиме нова глупа, сепа нека не бидат 20%, нека бидат 10%. Ова држава има достоинство и на крај ќе се справиме со сите политичари кои што поаѓаат од едни антимакедонски позиции кои што ретроградно делуваат со разградување на македонската национална држава. Така, дел од овие ставови, како што споменавте, беа споменати на трибината демистификација на 2001 година. Да. Според вас, што имавме во 2001 година? И колку е воопшто време за сега повторно да ги отвораме тие прашања? Не мислите дека е прекраток периодот и кај едната и кај другата заедница за да може да заклучиме дали било конфликт, дали граѓанска војна, дали напад од држава или како и да е наречено нешто? Прво, трагично е за нашите перспективи што немавме капацитет и не сопреа да ја завршиме како што треба таа војна. Наспроти митовите кои што ги гради албанското малцинство, врзувајќи се со една непринципелна подршка од меѓународната заедница и кое што сугерира дека сме доживеале национален, пре се воен пораз, што јас тоа го демитологизирав и вече во овде во Орбис. Значи, не треба да се бара дистанца, треба веднаш да се реагира и веднаш Македонија да се способи да изгради капацитет да се справува, да ги прво да ги пресретнува кризите и кога ќе се појават кризите, бидејќи тие ќе се случува со едно вакво окружување и внатре со нелојална на популација, ние не може да не бидеме свесни дека ќе има и нови кризи. Но треба, значи, да ги пресретнеме и да научиме да менаджираме со кризите. Кризата не може да се отклони, бидејќи причините за кризата не ги отклонуваме. Ние сакаме да кажеме дека меѓуетничките конфликти ќе престанат затоа што ќе си простиме или затоа што ќе заборавиме што се случи. Не е тоа вистина. Се додека ние не ги остраниме причините кои што доведува до конфликти, не може да имаме решавање трајно на меѓуетничките односи. Како вие би го решиле тоа? Да, само да довршам мислата, не можеме да имаме одржлив соживот меѓуетнички меѓу македонскиот народ и сите малцинства, би рекол, не само албанското малцинство, доколку малцинствата во Македонија не инвестираат во тој соживот. Па Македонија ќе застане на нозе, нема стално да има криза. Но ние нема да забораваме во какви моменти пробуваат да ја злоупотребат таа ситуација пред се политичките представници на албанското малцинство. Вие по кој рецепт би се одлучиле да го решите сето тоа, по на Љупчо Георгиевски или по на Мендух Тачи? Прво, јас тоа би се обидел да биде прифатливо. Мора прво да понудиме еден рецепт, така да кажам, кој што ќе може да биде прифатлив од меѓународната заедница, затоа што Македонија објективно не може да наметнува директно решенија без да ги објасни предходно. Но меѓународната заедница е за рамковниот договор. Рамковната заедница, ако ние го објасниме дека ова, ја што го кажам, рамковниот договор не постои, тој генерира нова криза, со ваков рамковен договор не смееме дури ни попис да правиме ако не сме спремни да се соочиме со нивната бројка помалку од 16%. Мислите дека меѓународната заедница има волја и желба уште еднаш во вагонот тргнат на кај Брисел да прегледува што и како било во 2001 година? Па ако тоа го поврзуваме со евроинтеграциите, ќе имаме проблеми, но ние мора, сакам и така, едно прашање да ми поставите до каде и зошто мораме да плаќаме цената за наводни евроинтеграции, евроатлански заради НАТО,
кога знаеме дека ќе ни се поставуваат нови барања, едноставно тие кои ќе посакаат да влеземе со сила ќе не стават во нивно друштво. Значи ние мора да направиме држава по мерка на македонскиот народ. Тоа што сме направиле компатабилност во одредени сегменти, тоа што е во Европа, дури мора да се корегира, бидејќи додека сме надвор од Европа, контрапродуктивно делуваат одредени европски механизми. Дури и се не мора да прифаќаме безрезервно, па гледаме како оди Бугарија, како оди Унгарија, па како оди една Австрија од кога влезе во Европската унија. Затоа што тука се работи, ќе се вратам на она што ме прашате, но ми дојде добра идеја, да кажам дека се работи за една глобална манипулација, кризата, оние ексклузивни членки на Европската унија кои што потесен круг припаѓа, проценија, прогнозира дека ќе дојде и они спремно ја отворија Европа не затоа што не сакаат, бидејќи Европската унија е врз база на противречностите и разликите на развојот на одредени делови на Европа. Ако ние сите бидеме развиени, тие ќе се соочат со сериозни кризи. И они ги осуетујат своите кризи, префрлајќи ја сиромаштијата и кризата околу вработување, околу недовршените реформи во собствените стопанства, значи структуралните промени, ни они не ги имаат направено, а нас не тераат за да не се охрабриме да дојдеме до вистината. И всушност имаме една ситуација која што е морбидна, би рекол, иако делува смешно. Дека... Во една ваква ситуација Македонија е идеална за да биде членка на Европската унија, би како што го опишавте идеологијата на европските лидери. Да, ќе дојде еден ден со една торба пари, некој ситен капиталист од Англија или од било каде и 2-3 села ќе ги купи. Тоа е Европа во овој момент, Македонија, ако непромислено, оди по секоја цена. И сега да се вратиме на импликациите во однос на она што сериозно го разговаравме. Што би било решението што јас би го предложил? Па ние како партија визионерски предложиме нешто што во еден момент и Глигоров како председател го зема како своја идеја и ние немаше да му се лутиме ако беше таа идеја која спроведеше до крај, но немаше енергија нити желба веројатно да ја заврши таа идеја. А тоа е балкански модел на малцински права. Ние мора да инсистираме прво на принцип на реципроцитет и да инсистираме на Балканот да се усвои, значи во регионот, и зошто да не се проба тоа, еден модел на малцински права кој што ќе биде унифициран, ќе важи во сите држави, и во Бугарија, и во Албанија, и во Грција, и во Србија. И кај нас веќе отворен простор, немаме ние никаков концепт околу тоа. Не би звучи прилично утописки таква една идеја, имајќи во предвид дека еден денот на дрвото не може да се договорат неколку балкански држави заедно да засадат неколку дрвца во пограничните подрачја, камо ли пак да се договараат за признавање на права на малцинство и слично. Не утописки, затоа што на момент кога тоа ќе ги засегне виталните интереси на развиените западни земји на Европската унија, кога тие тоа ќе го детектираат, тие ќе не натераат на одредени корекции. Гледаме дека стануваат нервозни, еве во случајот на банкротот практично на Грција, како реагирање има од Германија. Таа се залага да се исклучат од еврозоната. Па замислете ние ако представуваме проблем за мирот, затоа што баш затоа што сме неспособни да се справиме со агресивизмот на малцинствата во Македонија, кои што бараат држава во држава, не само албанците, јас би бил вечер искрен, отворен да кажам дека има лицемерие и кај другите етнички заедници. Сите чекаат Македонија да падне на колена и да растура државата. Значи тоа треба да биде аларм за македонците, нема да веруваме наивно дека не македонците ќе бранат Македонија. Ние мора да видиме кај сме, во кој позиции, каде е финансиската моќ, од каде се генерира проблемите на Македонија и концентрираме, да се хомогенизираме. Не е тоа национализам. Тоа е нешто необходно да преживе Македонија. Да не ја доживеме судбината на старите народи во историја, да учат дека имало македонци и да бидеме на листата на народите кои што исчезнале. И во тој контекст, затоа имам многу остри забелешки. Истовремено имам и голем оптимизам кога ја поддржувам оваа влада дека нема да попушти за името.
Игрите може да се водат, но има црвена линија, тука е уставот. Противуставно е да се разговара за името.